Соопштена е вашата одлука за дадената оставка од член на Совет на општина Велес. Зошто го сторивте тоа? Ви благодарам за интересот да дознаете причината зошто се одлучив денес да си поднесам оставка после долги години работа и удел во локалната самоуправа на општина Велес. Причината е повеќе од очигледна и јасна. Кога човек кој што е долги години во политика ќе биде поразен како што сум јас и мојата политичка опција поразени на изборите кои поминаа, претседателски и парламентарни, сваќа дека ја изгубил поддршката на граѓаните на општина Велес и на Република Северна Македонија и се повлекува со цел да овозможи нови, млади или помалку искусни кадри да се профилираат, да се пронајдат себе си во некои идни времиња. Суштината е и малку подлабока. Подлабока е од причина што, знаете и сами, многу работи се искажаа во кампањата, многу работи се потиснаа, многу работи се пласираа меѓу народот, меѓутоа една работа е суштински вистинита, која што според мене треба СДСМ како моја политичка опција да го прави во иднина, а тоа е многу да внимава на кадровите решенија и понуди кои што ќе ги има, не само на локално ниво, туку и на државно ниво. И се додека со политика се занимаваат луѓе кои што прво вработување им е висока политичка функција, а не одредено искуство во одредени области во сферата на општественото и економско живеење на општината и државата, ќе биде ваква ситуацијата. Сметам дека ова треба да е мотив и поттик моево дејствие денес кон сите директно или индиректно инволвирани во поразот на Социјалдемократскиот сојуз на Република Македонија. Повелете друго, што можам да ви помогнам? Дали тоа значи дека давате само оставка од функцијата член на Совет на општина Велес, останувате ли во партијата? Јас сум член на Социјалдемократскиот сојуз од 1994 година до 2005 година, кога со Тито Петковски, господинот Тито Петковски, одлучивме да формираме политички субјект во Република Македонија тогаш, тоа беше Нова социјалдемократска партија. И моментот кога одредени структури решија да ја, со други зборови, отуѓат партијата од основачите, јас реков дека таму веќе не ми е местото. И од пред две години сум повторно во старото јато, со своите соборци од минатото, член лојален на Социјалдемократскиот сојуз, останувам и понатаму, без никаква дилема и кон себе и кон било кого за мојата политичка определба понатаму. Дали општинската организација на СДСМ знае за вашата одлука? Одлуката е лично моја, ви кажав, како резултат на морален и етички чин на политичко искуство, се со цел да ги мотивирам и нив, кои што сметам дека се директно причинители за тешкиот пораз на СДСМ, поготово на општинската организација во Велес, час поскоро да, ако не си поднеле, во моментов да си поднесат оставка и да ја остават партијата на оние кои искрено ја сакаат, на оние кои можат, знаат и умеат да се носат со правите социјалдемократски вредности, а не оние кои што се така наречени социјалдемократи, кои партијата им беше само една одскочна даска за одредени лукративни причини или некакви си други ним познати причини. Ви благодарам. И вас.